Добра вечер во дневникот на КТВ, понеделник 9 февруари 2026. При обилни врнежи од дожд доаѓа до заматување на водата од Лукар веќе подолг период. На последната седница на Кавадаречкиот совет, советникот од Левица Бошко Бошев го праша градоначалникот Јанчев дали се преземаат активности за надминување на ваквиот проблем. Градоначалникот беше дециден дека реализирани се бројни активности, но трајното решавање бара и значителни финансиски средства. Во делот на заматувањето на вода. Интересно прашање. Морам ти потенцирам ти кажам дека 2017 година со моето доаѓање 2018 година се изработи за прв пат заштитна зона на Лукар. А работеше Институт за јавно здравје со професорите за јавна хигиена, Универзитет Гоце Делчев и Завод за јавно здравје. Заедно со општина Кавадарци и тој елаборат за заштитни зони на Лукар изворишто од прва категорија, втора и трета за прв пат се донесија 2019 година. Сега веќе имаме 3 појаси на 3 заштитни зони на изворишто Лукар и Стара река. Со тоа што во прва заштитна зона се знае што може, во втора заштитна зона се знае што може и во трета заштитна зона се знае што може. За жал, претходно немало донесено елаборат за заштитни зони и шумско стопанство во некое минато време од пред 15-20 години има направено ршум на сливното подрачје на Лукар и тоа сливно подрачје на Лукар кое што е негде 70% прехранувањето на изворот. Кога викам ршум значи гола сеча направено. Од таа гола сеча при обилни дождови, при топење на снегот. Доаѓа до ерозија на земјата заедно кога што се ерозира и се раствара во водата и заматувањето е само тоа. И ние сега од оваа гледна точка денеска не можеме да го спречиме тоа наредните 40-50 години. И да пошумиме и природна вегетација се направи, треба многу време. Имаме изработено проект заедно со Универзитетот Гоце Делчев, со Министерството за животна средина за филтр станица механичка со таложење на водата. И тоа таложење на водата врз основа на анализи кога е заматена водата. Само еден податок. На годишно ниво, доколку имаме врнежлива година и заматување на водата, некаде над 6000 метри кубни милчи исталожиме во таа филтр станица. Толку ерозија на земја се пренесува со акумулацијата на водата која што доаѓа до Кавадарци. Меѓутоа тоа е проект кој што ние сами не може да го сработиме и проект негде околу 5,5 до 6 милиона евра да се направи таа прочистителна станица со преливни базенти на механичко таложење на водата. Во меѓувреме тоа што може да спасиме кога има нагли врнежи или нагли топења, имаме добра корелација, комуникација и купивме мерни инструменти во ЈП Комуналец, матноста на водата, кога ќе дојде над дозволеното, а во делот на изворот веќе имаме обилни дождови, затоа што има акумулација на вода за 28 часа без да има прилив на вода, имаме 28 часа кога базените се фул полни и ако очекуваме наредните 6 часа да доаѓа екстремно заматена вода, во тој случај правиме бајпас пред базентите и ја исклучуваме да не ја загади и оваа вода што е веќе влезена во базентите и тука веќе ние спасивме да во годината немаме повеќе од, не знам, ајде да не парифизираме, али 5, 6, 7 дена матност на водата или па таа матност да биде многу помала и да можат нашите филтри и хлорирањето да совладат. Значи сега правиме импровизирана ситуација кај што следиме матноста на водата и врнежите обилни или нагло топење на снег на Кожув планина, односно при самиот извор на Лукар, а од кога е донесен заштитната зона 2019 ти гарантирам дека ниту еден сантим не е нарушен од никој. Напротив, тоа е во катастар воведено, тоа е во ГИС систем стајано, тоа е во животна средина стајано, меѓутоа трајните последици кои што ги направил некој пред 15, 20, 25 години, ние не може да ги вратиме у наредните 50 години. И мислам дека ако се направи филтр станица, таа би била од траен карактер, а и со тек на време вегетацијата на самата земја или планина треба да достигне ниво да нема таква
ерозија на земја. Во Кавадарци ќе се изгради модерен картинг центар наменет за рекреативни возачи и љубители на автомобилизмот и организирање помали надпревари и настани. Со овој проект градот добива нова спортско-рекреативна содржина каква што досега немаше во регионот. Со изградбата на картинг центарот отвораме нови можности за спорт, рекреација и активен туризам, особено за младите и љубителите на автомобилизмот, вели градоначалникот Митко Јанчев. Се очекува проектот да придонесе за збогатување на туристичката понуда и зголемена посетеност на Кавадарци. Бројни активности во општина Росоман. Во Паликура се уредува црквата, во Манастирец ќе се изгради главната улица, а во Сирково е при крај проектот за реконструкција на главната улица. Урбанизацијата во општина Росоман се одвива со засилено темпо. И натаму се расчистува просторот кај старото стопанство, каде што се вршат подготовки за обезбедување на целокупната потребна документација за 77 урбанизирани парцели за индивидуално домување. Паралелно со ова, се изработува техничка документација за водоводна и канализациона мрежа со цел просторот да биде целосно инфраструктурно подготвен за идните сопственици. Со вакви плански чекори се создаваат услови за урбан развој, нови можности за домување и задржување на младите во општина Росоман. Паралелно се урбанизираат и околните населени места. Во село Паликура, жителите преку активна работа на местната заедница се ангажирани на уредување на црквата Свети Никола. Градоначалникот на Росоман, Ѓорѓи Крцевски, со жителите разговараше за можностите за реализација на идни проекти и понатамошно уредување на просторот со цел подобрување на условите и зачувување на духовното и културното наследство. Заедничката работа и соработката со местните заедници се клуч за развој на секое населено место. Согласно динамиката на предвидените градежни активности, оваа недела се очекува да започне изградбата на главната улица во село Манастирец, доколку временските услови го дозволат тоа. Станува збор за еден од најголемите инфраструктурни проекти што ќе се реализираат во Манастирец, со кој значително ќе се подобрат условите за сообраќај и квалитетот на живење. Проектот е финансиран од Министерството за транспорт и врски преку Светска банка, што представува силна поддршка за развојот на локалната инфраструктура. А привршува и проектот за реконструкција на главната улица и улица 1 во село Сирково. Со завршувањето на тротоарите, полека се комплетира овој значаен инфраструктурен проект, чија вкупна вредност изнесува околу 11 милиони денари. Со овој зафат значително се подобрува безбедноста на пешаците, урбаната уреденост и квалитетот на живење во село Сиркова. Договор меѓу синдикатите и владата. 11.000 административци до 2028 година ќе имаат за 40% повисока плата. Бидат офатени околу со се вработените во судовите и обвинителствата некаде околу 11.000 на вработени и со ова целосно владата како најголем работодавач практично со своите колеги воспоставува договор и тој договор е со рок на трајање до 2028 година. Претходно, знаете, имаме вакви договори и со вработените во образованието, и со вработените во здравството, и во останатите институции, така што кога сето ова ќе се заокружи, ние како влада, како најголем работодавач, практично ги имаме регулирано нашите односи со нашите колеги во рамките на институциите, како што и самите председатели и Трпе и Благоја кажа, ова е историски момент, бидејќи до сега никогаш порано не се случило да имаме ваков план за зголемување на платите и нивно усогласување за да дојдеме до некое достоинствено ниво. И цениме дека ова се тие храбри чекори кои што ги правиме, дури и во услови на светски предизвици кои што секако влијаат на економијата, во услови на внатрешни предизвици кои што секако влијаат на економијата, со едно домакинско, зрело, одговорно работење и работење со државната каса на еден начин на кој што можеме тоа се да го исполниме како држава, еве постигнуваме договор. И тој договор понатаму треба да се операционализира преку индивидуални договори, а тоа кое што го спомена и двајцата председатели,
а ние како влада го повторуваме веќе подолго време, е дека општиот колективен договор е истечен, иако таму во завршните преодни одредби стои дека тој останува во сила се додека не се донесе нов. Ние сме подготвени како влада да седнеме и во овој период до 2028, се разбира, очекувам тоа да биде во пократок период, заедно со двата репрезентативни синдикати, во случајов ССМ и КСС, да седнеме и да испреговараме еден нов општ колективен договор кој што ќе биде единствена алатка врз основа на која ќе бидат исплаќени платите. Од друга страна ќе биде алатка која што ќе имаат и работниците, но ќе има и владата, и цениме дека на ваква вин-вин комбинација, односно двете страни да добијат, а најмногу граѓаните и најмногу државата, се разбира, можеме да го направиме со едно зрело работење и со една доверба која што мислам дека полека, но сигурно со одредени структури во синдикатите, не велам со сите, но со одредени структури во синдикатите, ние како влада ја имаме и ја градиме, бидејќи има структури кои што за жал никако да излезат од политичките преградки на одредени политички партии. Како и да е, јас сум задоволен од ова, нека е со среќа и очекувам уште многу вакви успешни моменти понатаму, а им благодарам на двајцата председатели, на гранковите синдикати и на УПОС и на САДУ, што после долго време, еве, во еден конструктивен разговор изминатава недела, успеавме да дојдеме до заедничко решение. ДЕА доставила податоци за скандалот со 5 тони дрога од Македонија, затоа е паниката во власта, рекоа на денешната пресконференција од СДСМ. СДСМ веќе со денови предупредува на последните настани поврзани со најголемата заплена на марихуана во регионот. 5 тони дрога во соседна Србија, која потекнува од Македонија. Ова е скандал од огромни размери, кој го открива длабокиот криминал на актуелната власт предводена од ДПМН и Мицковски. Според неофицијалните информации од медиумите во Србија, обвинителството во Србија и во Македонија добиле клучни податоци од Американската агенција за борба против дрога, ДЕА. Поради оваа меѓународна соработка, премиерот Мицковски веќе една недела нема одговор на клучното прашање. Како 5 тони марихуана успеале да ја преминат границата, да излезат од Македонија и да влезат во Србија? Овој молк не е случаен, туку индикатор дека во тврдењата има вистина. Бидејќи фактите укажуваат дека без подршка на структурите на власта, МВР, царина и други институции, ваква огромна шверцерска операција би била невозможна. Затоа е паниката во власта. Наместо да се соочат со фактите, тие водат медиумска кампања за дефокусирање на јавноста од енормните количини заплената дрога. СДСМ бара итна, независна и транспарентна истрага, која ќе даде одговор на клучните прашања. Кој се е вмешан и кој дозволил 5 тони дрога да поминат преку граница? Дали Симе од сликите со Мицковски е исто така дел од оваа мрежа? Ова нема лесно да заврши. Сите ќе одговараат. Заев и Филипче нека бидат еднаш искрени, нека кажат како се поврзани со бизнисот со марихуана и со последниот случај јавното обвинителство мора да ја испита нивната поврзаност, порача денеска на пресконференција Бране Петрушевски од ВМРО ДПМН. И во случајот со околу 40 тони запленета марихуана, вклеткани се Зоран Заев и секако неговиот другар Венко Филипче. Вклученоста си ја потврди сам Заев, се јави бранејки се, наместо да им се извини на граѓаните за сиот криминал што го има направен. На Заев веќе никој не му верува, ама со жалопојките на Facebook тој самиот покажа дека е погоден и фатен жив на дел. Нешто што е јасно во јавноста е несомнениот факт дека неговата влада се прослави со актуализирање на бизнисот со марихуана, продаден како грижа за здравјето на граѓаните или канабис за медицински цели. Како и да е, факт е и дека околу 70% од запленетата дрога деновиве е на фирма во собственост на луѓе на Заев. Станува збор за фирма на лице кој е било председател на општинскиот одбор на СДС во Ново село. Тоа е Тони Котев, познат како Мкчев, кој пак бизнисите ги тера со Вице Заев. Секако,
Основоположникот на бизнисот со марихуана, владата на СДС, предводена од Заев, кога министер за здравство беше Филипче, креирала правила по своја мерка и доделувала бизниси по своја мерка или на своји луѓе. Сега следи целосно расчистување на криминалот во оваа област. Секој еден кој се занимава со одгледување до производство на готови производи од марихуана ќе биде проверен. А за поврзаноста на Заев и Филипче, еве за почеток, тие лично нека дадат одговори на јавност. Каде се јавувал Заев при запленетите 5 тони дрога во Србија? Зошто на брзина Филипче се упатил кон југ? Случајот ќе биде комплетен само ако јавното обвинителство ги истражи сите аспекти, меѓу кои и поврзаноста на Заев и Филипче. €1.000.000 од државата за само 2 месеци потрошило специјалното јавно обвинителство Заев и Шекеринска, специјални гости кај Катица Јанева, СЈО функционирало како штаб на СДС. Пресконференција од ВМРО ДПМН. Сведоштвата на поранешната обвинителка во специјалното јавно обвинителство, Лејла Кадриу, ги потврдува сомнежите и тезите на ВМРО ДПМН, кој уште пред приближно 10 години говореше за партизација на специјалното јавно обвинителство, предводено од Катица Јанева од страна на СДС, Зоран Заев и неговите пајташи. Згаснатото СЈО, кое сите паметиме како заврши со пресуда за предводничката на СЈО Катица Јанева од 7 години за земање мито. За жал, специјалното јавно обвинителство било користено за исполнување на желбите и интересите на СДС и Зоран Заев, кои во тие моменти не бираа начин како да дојдат на власт. Најчести гости, според сведоштвата на Лејла Кадриу, во специјалното јавно обвинителство на Катица Јанева биле токму Зоран Заев и Радмила Шекеринска, како и советници на Оливер Спасовски. Тие ги носеле прислушуваните разговори, односно така наречените бомби, во форма на кривична пријава, но како што вели господја Кадриу, напишани на ливче. Истиве овие ливчиња ги преземале помошниците на Катица Јанева, Ленче Ристоска и Гаврил Бубевски, противзаконски, бидејќи не направиле никаков записник. За да биде јасно на граѓаните, секој можел да земе, донесе или додаде нов документ во секое време. Дополнително, истите овие специјални гости се обидувале и успевале во обидите да укажат на обвинителите кој лице да биде гонето, а кое да биде изземено од одреден случај. Или во превод, што би рекле и поранешната обвинителка од специјалното јавно обвинителство Лејла Кадриу, СЈО било претворено во штаб на СДС. Ристовска и Бубевски, според сведоштвата, биле главни и тие биле оние кои го раководеле специјалното јавно обвинителство во позадина, додека токму Катица Јанева сакала само медиумски да се профилира, поради тоа што било само обичен медиокритет во СЈО. Исто така, многу важно во работата на СЈО биле и финансиските средства. Во 2015 година, односно поточно од 15.10.2015 година, буџетот бил проектиран да секоја година СЈО добива €1.000.000 од државата, а Катица секако ја интересирале само парите, па овие 2,5 месеци до крајот на 2015 година морале да ги потрошат, како што вели Лејла Кадриу, за да не ги земе државата назад. Дополнително, обвинителите во СЈО земали по €4.000 месечна плата, а срамно и безобразно било тоа што и трошеле плюс €2.000 месечно за кафе, бадеми и лешници. Почитувани, во овој дел обвинителството треба да го истражи и провери овој случај, каде отишле овие пари за само 2,5 месеци и кој се земал бонуси, додатоци и колку чинела киријата за местата каде што престојуваше специјалното јавно обвинителство. Почитувани граѓани, СЈО со Катица Јанева работело по насока на СДС, Заев и неговите партнери како Венко Филипче, Оливер Спасовски и Радмила Шекеринска. Ним правдата не им била цел, туку профитот, политичкиот прогон и контролата врз државните институции, како и правосудството во Македонија. ВМРО ДПМН става крај на ваквата пракса на партизација на судиите и обвинителите.
Утре продолжуваме со споделување на нови сведоштва за работата на одредени обвинители и специјалното јавно обвинителство како целина. Следуваат информации од спортот. Продолжува македонскиот фудбалски шампионат. Утре во Кавадарци Шкупи заради проблемите со кои се соочува ќе му биде домакин на Тиквеш. Најважната споредна работа во светот се враќа на терените. Македонската бубамара од утре ќе се тркала по стадионите. Од утре вторник, 10 февруари, стартуваат средбите од редовното 17-то коло во првата македонска фудбалска лига. Утре на програмата се две средби. Дербито на колото помеѓу Шкенди и Струга и во вториот надпревар Шкупи во Кавадарци ќе му биде домакин на градскиот фудбалски клуб Тиквеш. Ваквиот епилог е последица на проблемите со кои се соочува тимот на Шкупи. И затоа да напоменеме само дека средбата ќе се одигра на градскиот стадион во Кавадарци со почеток од 14 часот. Во среда, Вардар, одбраната на есенската титула, ќе ја стартува на домашен терен против Арсими, а Силекс во Кратово ќе има тешка задача против Башкими. И за крај, во четврток, Брера во Струмица ќе го пречека тимот на Македонија Ѓорче Петров, а во дербито на дното, во Битола, Пелистер ќе му биде домакин на Работнички. 19-то коло во ракометната Суперлига помина без ниту едно изненадување. ГРК Тиквеш ја забележа најубедливата победа во оваа коло, откако го совлада Фенерџијата Радовиш СП 44-23. Во македонската ракометна Суперлига изминатиот викенд се одиграа средбите од 19-тото коло од регуларниот дел од сезоната, односно прво во оваа календарска година. Ова коло помина без ниту едно изненадување, односно беа постигнати очекуваните резултати. Амбициозниот тим на Охрид лесно пред своја публика го доби тимот на Прилеп со 28-17. Вардар како апсолутен фаворит лесно го совлада Куманово со 30-20. Алкалоид во скопската пресметка многу лесно го победи тимот на Пролет со 37-29. Струга на домашен терен не можеше да му парира на Бутел, кој победи со 22-34. А во Битола, во братската пресметка, првиот тим на Еврофарм Пелистер, според очекувањата, го совлада собствениот втор тим со убедливи 39-24. Најубедливата победа во ова коло ја забележа екипата на градскиот ракометен клуб Тиквеш, кој во Кавадарци, во салата Јасмин, го декласираше Фенерџијата Радовиш со високи 44-23. Фаворитите во машката кошаркарска Суперлига доминираа според очекувањата. Крива Паланка и Пробаскет имаа лошо шутерско издание, но домакинот издоминира под обрачите и на крај победи со 63-52. Редовното 15-то коло во машката кошаркарска Суперлига донесе надпревари во кои фаворитите не дозволија изненадување. Гостивар на тешкото гостување кај актуелниот шампион МЗТ загуби со 84-73. Ангели на домашен терен очекувано беа поразени од Куманово со убедливи 70-99. А пораз на домашен терен доживеа и Феникс, кој загуби од Пелистер со 80-95. Работнички во најинтересниот надпревар се изнамачи, но сепак на крај славеше против Кожув со 99-92. А во скопската пресметка Маđари достоинствено парираше на лидерот ТФТ, кој со пеколно второ полувреме стигна до победата од 90-111. Во последниот надпревар од ова коло денеска Чаир го пречека тимот на Тиквеш Голден Игл. Девојките овој викенд ги одиграа средбите од 12-тото коло кои донесоа неколку изненадувања. Во скопската пресметка засилениот Бадел гостуваше кај МЗТ и забележа победа од 65-76. Во дербито на дното
Патриот во Делчево ја забележа првата победа сезонова, совладувајќи го тимот на Спорт тимот Неготино со резултат 44-34. Актуелниот шампион и лидер Баскет Кам киксираше на домашен терен против амбициозниот тим на Вардар, кој победи со 43-53, а екипата на Про Баскет ја прекина победничката серија и загуби на гостувањето кај Крива Паланка со 63-52. Кавадарчанки има лоша шутерска епизода, но не ги искористија грешките на противникот, кој доминацијата под обрачите ја круниса со победа. Во продолжение на дневникот и временската прогноза. Утре ќе биде променливо облачно со услови за повремени слаби врнежи од дожд. Предпладне врнежите од дожд ќе преминуваат во снег и на некои од повисоките места. Ќе дува слаб до умерен, а попладне на места долж по Вардарието повремено засилен ветер од југоисточен правец. Температурата во интервал од 5 до 10 степени. До крајот на оваа седмица следува период на претежно облачно време со повремени врнежи од дожд, кои на повисоките планини ќе преминуваат во врнежи од снег. Повремено на места врнежите ќе бидат пообилни. До сабота ќе дува југоисточен и југозападен ветер, а во недела ветрот ќе го смени правецот и ќе дува засилен северен ветер. Со времето го завршуваме дневникот, ви посакувам пријатна вечер со нашата програма.